постои албанска платформа. На неа најголемиот дел од опозицијата и од едните ги наречам самопрогласени интелектуалци, немаше никаква реакција. Од друга страна, со најавата за можност, не еднаш изготвена, току можност да се изготви македонска национална платформа, веднаш беше прогласено за национализм. Иако и албанската платформа е исто така националистичка, таа не е граѓанска платформа, току таа има за цел да ги одбрани, наводно, интересите на албанците во Република Македонија. Значи, тоа е во основа национална или националистичка програма. Но, од друга страна, доколку тако нешто се спомне и, не дај Боже, за некого се оствари и од македонска страна, веднаш тоа се прогласува не за национализам, туку за шовинизам, за шарлатанство, за неодговорност, за повикување на војна и така натаму. Едноставно, доаѓаме во една ситуација во која можни се некои национализми, но забранети се други национализми, односно, сите национализми се еднакво опасни, но некои се поопасни од некои други национализми. И така, еве ви го на дело, а не во книга Орвел и неговата животинска фарма. Сите луѓе се еднакви, но некои се поеднакви од другите. Тоест, сите национализми се опасни, но некои се поопасни од другите. Тоа е во случајот македонскиот национализам. Значи, секој има право, според оваа група на интелектуалци, јас ги викам многу пати папагал или папига на хрватски, интелектуалци кои само џавкаат и преповторуваат општи места и тоа припишени земени од препакуваат само. Да. Овај цело време гракаат за опасност од македонскиот национализам и така натаму, а ниту еден од нив не проговорил за албанскиот национализам. Ниту еден од нив не отишол да го види местото, се говорам и лично, а безлично да се говори пак многу лошо, многу е подобро да се говори лично, значи однатре. Филозофијата во крајна линија и Ниче тоа го има потенцирано се пишува и со разум, но и со крв, во смисла со срце, однатре, со чувство, кое не е наспроти на разумот. Но никој од нив, да се вратам назад, но признавам, говорам и емотивно, и не можам да говорам не емотивно, бидејќи сум и човечко существо, така што оно што се случува ме тангира, само каменот не реагира на оно што му се случува, а мебата реагира, камо ли човек да не реагира. Значи, ниједен од нив не отишол, да речеме, да го посети, да ја посети она руина од некогашниот комплекс на огостителски објект Бриони, каде што во воздух беа однесени телата на две човечки существа, седно дали биле македонци, албанци и така натаму. Ниједна, не знам, невладина организација која се бори не за правата на луѓето, туку за правата и дигнитетот на животните, да отишла таму и да се поклони пред сенките на тие луѓе. Јас не барам реваншизам, јас не барам ништо, но јас сакам почитување на жртвите. Тоа беа однесени, две човечки существа, беа однесени буквално од терористи со динамит или кое било веќе експлозивното средство. И за тоа да се молчи, да не се одеде почит на тие жртви кои случајно таму се нашли, кои биле само случајно македонци, а иначе нужно биле луѓе.